Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски информираше дека се уапсени две лица во врска со случајот Јавна соба. Еден од приведените е од градот Велес. Две лица, едно од Битола и едно во Велес, се приведени во врска со случајот Јавна соба, а се превземаат мерки и активности кон други лица. Работиме во координација со јавното обвинителство со цел расчистување на случајот и соодветно санкционирање на сторителите, напиша министерот Спасовски на Фејсбук, додека пак премиерот Зоран Заев преку социјалните мрежи извести дека доколку Телеграм не го затвори каналот Јавна соба, ќе ја блокира оваа апликација во нашата земја се додека не соработуваат со надлежните. Доколку апликацијата Телеграм не го затвори каналот Јавна соба, каде се споделува порнографска и приватна содржина од наши граѓани, како и детска порнографија, ќе ја разгледам и опцијата за блокирање или рестрикција на користењето на оваа апликација во Северна Македонија, се додека не почнат да соработуваат со нас, со единствена цел да се затвори проблематичната група и да ни помогнат во откривањето на идентитетот на оние кои споделуваат слики и прават кривично дело, информираше премиерот во постот на Фејсбук. Тој упати апел до сите кои што ги објавуваат и споделуваат несоодветните слики од девојчиња и жени да престанат да го прават тоа, а воедно упати и поддршка до сите жртви од овој вид на насилство.